Дали мислите дека треба да се слави полнолетство или матура? Па матура како чин е добро да се прослави. За машките ја нема војската и ова е некој начин и за, ете, да се прослави завршување на средното образование. Истото и за женски. Матура, а највеќе дипломирање. Мене ако ме прашате, се друго е. Па матурите денеска се прави како свадби, така да нема потреба од толку големо бахатење, би рекол. А полнолетство скромно. Нема потреба од нешто многу. Па некои слават и едно и друго, така да матурата е само завршување на средно училиште. Тоа е пола од она што треба за достигнување на врвот, така да не правиме ништо со средно. Друго е сега, на пример, апсолвентска, пошто сум бил и апсолвент, така да тука баш се дефинираш као личност, повеќе ти си го трасираш патот со завршување факултет, а средно тоа е само една така средна фаза во животот. Двете. Двете заедно. Океј. Како изгледа спремањето за вашата матура? Одиш да купиш одело, се спремиш. Пред матурата славиш со твоите и после те испраќаат. Класично, не знам, не, само со домашните и тоа беше тоа. Не беше нешто вау. А, одамна беше, убаво беше. Али јас сум више за кога ќе се заврши факултет, на пример, за дипломска. Како изгледало спремањето за вашата матура? И дали може да го споредите со ова што е сега? Па, порано беше поскромно, сега е малку со премногу трошоци за семејството, дечињата, средината укажува да сите бидат со добри фустани, нови одела и така. Издатоците се поголеми за семејството во денешново време. За мојата лично немаше некое големо спремање. Ден пред матура си купив гардероба и така, а сега кои што ги гледам младиве се, така да кажам, поише позбеснати, се одат по Солун, по Београд, купуваат гардероби, по илјадници евра даваат за една ноќ само. Колку чинело спремањето на твојата матурска и можеш да споредиш со колку чини сега? Па мојата матурска, тоа беше едно пред 5-6 години, кошташе некои 100 евра само гардероба. А сега, кои што немам цениве, колку што се на гардеробата, и дупло е. Мислам дека за завршување на матура се многу пари, да, дека тоа поскромно треба да се прослави. А сега и овие па со осмо одделение малите матури, тоа стварно според мене не е во ред. Па мислам дека трошат по 1000 евра сигурно само за лично спремањето, подготвувањето на средношколците, а дома плюс со родителите и најблиските сигурно уште толку. Не знам. До 7-8 илјади доволно. Денари, така? Да, денари, не, да, да. Добро. Се над тоа е претерано, заради тоа што денешните цени исто се во воздух, така да би рекол толку. А колку чини спремањето кај вас во однос на колку чини кај жените? Кај девојките? Вајда за облека приближна цена, ама додатно некои работи, не знам, практично не знам. За 400 евра можеш све да купиш. А кај жени не знам. Океј. Колку мислиш дека е во ред да се потроши за цел матурски аутфит? Па кој колку има. Може да се дозволи секој тоа.